Точно е 18 часот и 31 минута. Ја следите емисијава на Македонски корени со вашите домакини Јони Вети Треновски. Време е да го пречекаме и нашиот и ваш денешен гостин, долгогодишниот трагач по македонската вистина, господинот Дардан Венецки. Се надеваме дека се ќе биде во најдобар ред. Се надеваме дека веќе ќе го имаме за можеби неколку секунди. Па ево да видиме дали е сега се во ред, уште една секунда и господинот Венецки е веќе заедно со нас. Господине Венецки, добро ви утро и добро ни дојдовте и овој пат на Македонски корени. Добро утро и добро ве најдов. Поздрав до сите ваши почитувачи, ваши слушатели низ цела Австралија и светот каде ве гледаат. Добро утро и од мене, господин Венецки. И ви благодариме што ја прифативте денешнава покана да бидете заедно. Ево, господинот Венецки е повторно со нас. Велам, господине Венецки, не дај Боже да вмешал некој прсти и да ставил рака на интервјуата кои што ги правиме со нашите гости, претежно со оние како вас кои што не му се плашат на оваа власт, си го кажуваат она кое што го знаат и ја зборуваат вистината. Минатиот пат, поточно на 19 септември, кога ни бевте гости на Македонски корени, покрај другото, говоревме и за обезличувањето на Македонија, кој е производ од Преспанскиот договор, договорот за добрососедство, но и тиранската платформа. Обезличувањето и понижувањето никако да престане. Благодарение на Преспанскиот договор го изгубивме античкиот период и постанавме обезличени во својата држава, означени само со 3 коси црти. А благодарение на договорот за добрососедство ги изгубивме најсветлите ликови од македонската историја, а на добар пат сме да го загубиме јазикот, писмото, кирилицата, како и македонските и се славенски просветители, светите браќа Кирил и Методи, а и тиранската платформа која што ни ја донесе двојличноста. Вие минатата емисија кажате дека сте член на Македонски манифест. Пред некој ден ние испративте и декларацијата со која барате Македонското собрание да ја изгласа оваа декларација за одбрана на македонскиот јазик и идентитет. Во самата декларација давате и образложение. Ние веќе сме запознати со содржината на таа декларација, но подобро ќе биде вие да им кажете на сите наши гледачи и слушатели што содржи таа декларација, да објаснете го поводот и која е целта која сакате да постигнете со истата. Благодарам што ме дадовте можноста. Декларацијата е обзнанета уште пред повеќе од недела дена. Поводот е многу јасен. Жестината на атаците кои што стигаат од сите страни, од сите наши соседи и пред се од Вавилонската блудница, која што е креатор на ова сценарио за бришење на македонското име, идентитет, јазик, култура, историјско-културно наследство, се што е македонско, за рушење на суверенитетот и преоѓање на едно морбидно барање за само бришење на македонскиот народ. Тие неделја на парче во Букуреш 1913, меѓутоа тоа беше правено без македонците. А тапија на оваа земја имаат само македонците. Знаат тие дека она што со сила е одземено, било когаш ќе се врати. Затоа сега не притискаат да се само избришеме. Го користат нашето барање за влез во Европската Унија, да не уценуваат да си го избришеме сами собствениот идентитет. Ударната тупаница и завршниот удар треба да го зададат нашите источни соседи со своите фашизоидни, геноцидни барања. Тие донесоа одлука во бугарскиот парламент со кој што бараат да се избрише македонскиот јазик. На таа линија и Бугарската академија на науките и уметностите, а од неодамна го имаме и објаснувачкиот меморандум на бугарската влада упатен до Европската Унија, со кој што се бара како дел од преговорачката рамка и преговорачкиот процес да бидат и идентитетот или јазикот, што практично и се оствари. Еве дојде пред 2 дена еврокомесарот и практично ни кажа дека тие барања на бугарите се прифатени. Значи, нашите стравови биле оправдани. Тоа е поводот Македонски манифест да се обрати до македонскиот парламент и до македонската јавност со барање
да усвои една декларација заради заштита на македонскиот идентитет. Тоа е неопходна потреба да се утврдат македонските црвени линии од кои што ниеден политички субјект не ќе биде не ќе може да отстапи. Другиот повод е сервилиот однос на нашата политика. Ние имаме исплашени понизни политичари кои што ни коленичат со единствена цел само да влеземе во Европска унија. Не им е битен идентитетот и јазикот, не им е битно достоинството на македонскиот народ, на македонските граѓани кои што чувствуваат нешто друго, кои кажа не за ЕУ, не за НАТО, не за Преспанскиот договор. Тоа го искажа преку референдум, преку волкот на референдумот од 30 септември. Тие ги отврлија сите овие геноцидни барања на нашите соседи, но им кажа не на нашите политичари, но тие очигледно праќаат други сигнали. Со проектот Нашата земја, оваа земја, нашата црква, ни даваат јасен сигнал дека тие се спремни да идат во своите остапки до крај. Ни најавуваат нови уставни измени со кои ќе се избрише се што е македонско. Очигледно сега сме во фаза на купување на претендници, како што тоа беше пред 2 години. За да се спречи ова црно сценарио, кој што ни го наметнуваат со своите завршни удари нашите источни суседи, морам да кажам дека нивните барања се геноциди. Тие се барања кои што ги цениме како непријателски чин, раменно објавување на војна, затоа што ако ние ги прифатиме тие барања, ако ние кажеме, еве, последното барање од вчера од Захариева, министерката за надворешни работи е да прифатиме историската реалност и да си одбереме нов национален идентитет. Тоа е страутно барање, зад кое што видовме стои и Европа. Меѓутоа, ако ние се прогласиме за бугари, што ќе преостане? Ќе преостане само бугарите да си дојдат овде по своето, односно по своите, во заштита на своите. Меѓутоа, по своите ќе дојдат и албанците, ќе дојдат и србите, ќе дојдат и грците, а можеби и турците. И еве на прагот новата трета балканска војна и крв до коленици во која што сите подеднакво ќе страдаме. За да се спречи ова, македонскиот манифест му предложи на собранието една декларација. Содржината на декларацијата е многу едноставна, многу куса и многу јасна. Наместо безцелни, политички, исцрпувачки и понижувачки разговори, секогаш на штета на Македонија и македонците, да се преиде на решавање на проблемите со соседите на теренот на правото, со директна примена на меѓународното право, Повелбата на Обединените, Универзалната декларација, Виенската конвенција за договорно право, во кој што основно е и неотугиво правото на секој поединец и на секој колективитет, односно на секој народ, на самоопределување и самоидентификација. Го користиме фактот што сите политички партии, вклучувањето и албанските, во Македонија се децидни. Почитувањето на правото мора да постои. Правото на самоопределување и самоидентификација е највисоко човеково право кој не сме да се повреди. Тоа вчера го кажа и Бојар Османи во Софија. Меѓутоа изгледа ова е само декларативно, за да им ги врземе рацете на политичарите, да не можат да тргуваат со националните интереси. Ние предлагаме во собранието да се усвои декларацијата во која што ќе стои децидно: не сме идентитетот и јазикот да бидат дел од преговорачката рамка и преговорачкиот процес за влез во Европската Унија, ниту дел од разговори, преговори или било какви меѓународни договори. Тоа е македонската црвена линија, достоинствена, која што никого не загрозува. Декларативно за тоа се залагаат и нашите соседи, се залага и Европската Унија. Ако е така, еве нека се покажат на дело и нека изгласат оваа декларација, да си ги решаваме соседите врз основа на меѓународното право. Ние немаме ништо лошо нити со грците, нити со бугарите, нити со србите, нити со албанците. Зборувам за народот. Меѓутоа, очигледно свој прсти замешале војните
профитери кои што живеат од воено профитерство, кои што живеат од мали и контролирани војни, кои што продаваат оружје едните и на другите, пошто што следи после растурење и разгромот на малите држави настануваат грабеж на ресурси, како што се тоа служи во сите републики од бивша Југославија. Видовте каде завршија банките, поштите, телекомите, електростопанствата, нафтениот бизнис, рудниците, све отиде во рацете на воените профитери. Ова многу елегантно може да се реши на еден цивилизацијски културен начин со директната примена на меѓународното право. И не сме никого и не може да загрози никого. Тоа е целта. И тоа е содржината на нова декларација. Се надеваме ќе наидеме на поддршка. Од содржината на ова ваша декларација, но и од образложението, повеќе од јасно се гледа црвената линија од која политичарите, историчарите, академската фела и сиот македонски народ не смеат да отстапат. Но како и секогаш во минатото, така и сега се појавуваат одредени поединци, политичари, политички партии, невладени организации, академици, аналитичари и други разноразни новинари, да не набројувам, кои нема да се согласат со вашата иницијатива, односно декларација, која, да потсетиме, треба да биде појдовна точка од која нема отстапување при преговорите поврзани со членството на Македонија во Европската Унија. За оваа декларација стојат 12 потписници. Дали имаше некои кои одбија да ја потпишат? Ако има, какво им беше нивното оправдување и секако каков е вашиот став, односно каква порака ќе им испратите на таквите, но и на оние кои негодуваат со претпоставката дека не ве сватиле. Ќе сакате ли да им објасните што беше тоа, што ве повлече да ја предложите оваа декларација? Па видите, поддршка во народот имаме широка. Има и од видни интелектуалци, професори, имаме поддршка и од обкружувањето, имаме и од некои наши здруженија од диаспората. Меѓутоа, рано е да ги објавуваме. Ние коначниот текст, односно финалната верзија, со обзнанување на видните интелектуалци кои ја поддржаат, ќе направиме наредната недела. Морам да кажам дека немаше против. Нема такви кои што изрично се изјаснија против, затоа што знаат дека ова не загрозува никого, дека нашето барање е цивилизацијско, засновано на меѓународното право, на неотуѓивото право на самоопределување и самоидентификација, што е во исклучива надлежност на секој поединец и секој народ и никога таа работа не сме да се меша. Затоа никој нема смелост да се изјасни јасно против. Меѓутоа, морам да кажам нешто друго. Она што забележуваме веќе повеќе од недела дена, има видни македонци кои што очекувавме меѓу првите ова да го поддржат ова иницијатива, ги нема, не се огласија, не ја поддржаа. Тоа значи само едно, ние ќе почекаме уште малку, ако не ја поддржат оваа цивилизацијска декларација, која што ги решава сите проблеми со соседите ни со Европската Унија, само себе си ќе се декларираат како лажни патриоти. Меѓутоа, најмногу не загрижува молкот на политичките партии. Има повеќе од 30 регистрирани политички партии во Македонија. За жал, до денес, освен една вонпарламентарна политичка партија, веќе ја кажам, таа е Родина, која што единствено застана зад декларацијава. Никој, и парламентарните, и вонпарламентарните партии не се огласија да поддржат еден ваков цивилизацијско барање. Особено на разочара двете опозицијски партии, морам да ги кажам, ева нека биде поттик да размислат малце за содржината на оваа декларација и поддршката во парламентот. Тоа се ВМРО и Левица. Иако се декларира како национални партии, иако се декларира за почитување на меѓународното право и сочувување на достоинството на македонскиот народ, нив
не ги нема. Особено сакам да кажам дека ВМРО, која има 44 пратеници, има можност ова да го стави на дневен ред во собранието. Тоа е во склад и со нивните декларативни заложби. Тие недела дена пред обзнанувањето на оваа декларација излегува со предлог дневен ред во собранието за да се стави утврдување на македонските црвени линии. Меѓутоа, не најдоа сили да соберат 20 на подписи да стават задруштно на дневен ред. Само побара, не им прифати владеачката гарнитура и така си остане. Еве им можност да не поддржат со собирање 20 подписи во парламентот и да се отвори расправа. Не очекувам од СДС, тие се декларира дека не се македонска партија, се декларира не им личи да бидат патриоти, меѓутоа очекуваме тоа да го направи најголемата опозицијска партија поддржана од левица. Ако не го поддржа тоа, тогаш веќе за нас македонците ќе биде јасно дека македонскиот народ ќе треба сам да се организира. Друго средство нема освен мирни демократски процеси, масовни, се додека не се урне во собрание, ново уставотворно собрание и решавање на проблемите во полза на македонскиот народ. Друг излез ние не ќе имаме. Разочарување верувам уште еднаш ВМРО, ако не прифатат на ваква декларација, ако не сакаат утврдување македонски линии, тогаш македонскиот народ треба да му биде јасно дека ние немаме опозиција, а опозицијата е коректив на власта и на сите негативни работи што би можеле да се случат во државата. Ние, за жалост, ќе потврдиме дека немаме опозиција. И друг излез, освен македонскиот народ сам да си ги земе работите во свој раце, немаме. Господине Венецки, не сакам да звучи ова сега што ќе го кажам како коректор или како адвокат или како гласноговорник на ВМРО ДПМН, вие напомнавте дека имаше една иницијатива, сеќавам пратеникот Антонио Милошевски од Собраниската говорница кажа дека бараме од пратеничката група на ВМРО ДПМН од сите 44 колку што ги имаат да се стави на дневен ред тоа, меѓутоа власта тоа го отврли. Меѓутоа, вие добро напоменавте, еднаш ако го отврли, не треба да креваат раце и да рече тука не сакаат. Ево има уште еднаш можноста и ево повеќе однаш овде да се преклучат кон оваа иницијатива и да поднесат повторно со подкрепа од нив и со сите вас кои што ја поттикнувате и нон-стоп треба да се притискаат овие од власта се додека не ја прифатат и не става на дневен ред да се расправа за ова. Меѓутоа ние да продолжиме понатака, ова нека биде, вие испративте порака, ова нека биде јавен повик до ВМРО ДПМН и до лидерот Мицковски. Ние поточно пред 3 дена во средата на една емисија која што водиме исто така од оваа радиостаница, која го носи насловот на емисијата Македонска лоза, ја добивме веста за иницијативата на дел од бугарските научници кои застанаа во одбрана на Македонија, македонскиот идентитет и јазик, а која иницијатива е одговор на одлуката на бугарскиот парламент, со која одлука ги прогласуваат за бугари македонските просветители, светите браќа Кирил Методи, кои покасно постанаа и се словенски просветители, како и прогласувањето на кралицата за бугарско писмо. Откако ја пренесавме оваа вест на нашите слушатели и го поздравивме тој чекор на бугарските научници, го поставивме јавно прашањето: каде се академиците од МАНУ, зошто молчат и се кријат како глувци, и каде се оние од Институтот за македонски јазик? Каков е вашиот став? Зошто молчат? И до кога ќе молчат? До кога нашиве квази политичари од оваа влада, која сега е на власт на чело со Заев, ќе повторуваат како папагали дека Бугарија е нашиот најголем пријател и поддржувач за членство на Македонија во Европската унија? Каква порака вие ќе им испратите на сите претходно неспоменати, но и на некои поединци? Па јас ја го поздравувам чинот што го направија 30 на 35, јас ги знам видни интелектуалци од Бугарија, и не само од Бугарија, него и видни бугари кои што работат по разни универзитети низ светот. Морам да кажам дека никаде не постои лош народ. Можеме да имаме лоши политичари,
лоша власт, меѓутоа нема лош народ. И нашите источни соседи, бугарите, се близок народ до нас по менталитет, култура. И таму има луѓе кои се загрижени за состојбите кои се случуваат на Балканот. Свесни се дека ова може да предизвика еден конфликт, дестабилизација од пошироки размери, враќање на сенките од минатото. Тие тоа не го сакаат. Народите сега дека се исти. Тие сакаат мир, благосостојба, почитување, да живеат во добрососедски односи. И јас тој чин на бугарите така го разбирам. Практично е барање бугарската влада да се вразуми, да не ги истакнува тие радикални, фашизоидни, погубни барања за бришење на цел еден народ. Знаат дека тоа не е во склад со европските вредности, цивилизацијски вредности, се разбира, и тие се кренаа против својата влада во одбрана на македонските интереси за заштита на нашиот идентитет, да останеме во добри соседски односи. Меѓутоа, прашањето ви е многу интересно. Зашто молчат нашите научни институции, кои се МАНУ, Институт за национална историја и македонски јазик? Да не е трагично, би било смешно да сега бугарите не бранат, а ние овде молчиме. Ме прашавте зашто молчат нашите институции? Па ние немаме самостојни институции. Тие се прврзок на власта. Ако ги следите години наназад на стапите на нашите највисоки научни институции, тие следат политиката. Наместо обратно, тие да ја дават на политиката правец, како да делува, да ги стави во ситуација на свршен чин, да не можат да отстапуваат, да заземат цврсти национални ставови за одбрана на националниот интерес, тие следат всушност политиката. Тие практично со своето делување децении наназад и ја направија платформата за бришење на македонскиот народ. Дадова алиби на нашите политичари со својот инертен однос. Ми скочила директорка на овие научни институции со зборовите: никогаш не сме кажале дека Кирил и Методи биле македонци. Па тоа ви е грешката, што не сте кажале дека се македонци. Може бугарите од турско-монголско потекло да ги присвојуваат, а ние не смееме да кажеме дека биле македонци. Па Солун е македонски град, тие се родени во Солун. Уште Јован Каменија 904 година напишал дека Солун е нашата татковина, најголемиот и најбојот град на македонците. Тамо прв пат грците влегуваат 12-13 година, а бугарите и србите никогаш. Како може да биде Кирил и Методи бугари? Како може 24 мај да биде, еве го спомнавте, ден на бугарската писменост? Денот на македонските и се словенските просветители. Тие не можеле да бидат бугри. Како може да шират така култура? Тоа Ману треба јасно и гласно да го каже. Наместо од позиции на инфериорност, тие треба да се воздигнат, тие да ги поставуваат вистинските прашања. Тие да ги прашаат бугарите кои се, што се, од каде си, кој јазик го зборуваат. Во нивните истории пишува дека тие се турко-монголи. Со турко-монголски јазик. Меѓутоа денес тој јазик не го зборуваат. Нашава академија, нашиве институти за национална историја и македонски јазик да ги прашаат кој јазик го зборуваат. Ако тоа прашање им го постават, тие веќе не ќе имат каде да идат, ќе мора да кажат кој се, што се, а не да не присвојуваат. Наместо да коленичиме, тие треба да се возгордееме, да им кажеме на сите соседи дека знаеме кои сме, дека не можат да се поигруваат со нас. За жал, таква е состојбата, покрај тоа што се ние во најголем проблем се инсталациите, од доаѓањето на Темпо до денес. Ние имаме инсталации во науката, политиката, невладиниот сектор. Во МАНУ, Институт за национална историја и македонски јазик, практично и да немате македонци, тие може да се изборат на прстите од една рака. Најголемиот број од нив се не македонци, нема потреба да ги навредам сега да шириме омраза. Меѓутоа таму имате турци, срби, албанци, имате власи најмногу. Македонци скоро и да нема. Дури има и донесовме пољаци, американци, им дадавме државјанство
Боби, да не треба да излезеш. И тие сега го бранат македонизмот. Тоа е срамота. Срамота. Ние мора да расчистиме со овие непријатни работи. Мора во овие највисоки научни институти да дојдат македонци ако сакаме да излеземе од ова непријатна состојба. Прашањето е како? Господине Венецки, кој стои за овој проект? Дали Бугарија работи за себе или одработува за некого и за кого одработува? Каде вие ја лоцирате вината за сето ова што ни се случува и што друго покрај предложената декларација треба да се преземе за да не дозволиме да ни доизбришат се што е македонско, бидејќи како што гледаме оваа владеачка гарнитура на чело со Заев се плаши да го изговори изборот Македонија и Македонска црква, наместо тоа ги користат термините како што и вие претходно рековте, употребуваат нашата земја, оваа земја, нашата црква и многу други слични изрази. Многу интересно и вистинско прашање, суштината на проблемот. Нема таа мок нашите соседи, никој, нити грците, нити бугарите, нити србите, нити албанците. Тие одработуваат за некој друг. За оваа работа стои мокната вавилонска блудница. Не случајно македонскиот народ ќе испева песната Европа вавилонска блудница. Таму е мокта, таму е целта. Тие со векови се обидуваат да не збришат, знаат и зошто, меѓутоа тоа е тема за која што една емисија ќе биде малку. Почнаа проблемите со Берлинскиот конгрес кога се создадени Бугарија, Романија, Србија, претходно веќе и Грција, а после тоа 12-13 година и Албанија. Сите тие атакуваат. Тие сакаат Македонија да претворат во територија без народ, без идентитет. Значи, ако е земја сечија и ничија која што секој може да граба, тоа го покажа во Букурешт 13 година, тоа го покажуваат и сега. Видовте пред 2 дена кога дојде еврокомисарот кажа, да, ние сме за почитување на меѓународното право, меѓутоа ако сакате во Европска унија, мора да се договорите со Бугарија. Тоа значи дека Европа прифати идентитетот и јазикот да бидат предмет разговори и преговори, предмет на уцени. Со тоа Европа призна дека е геноцидна, призна дека брутално гази по меѓународното право. А сите овие наши соседи се измекари во служба на Европската унија. Не сваќаат дека Европа нема вечни пријатели, туку има вечни интереси. Кога и тога и тие ќе дојдат наред. Плановите се други, меѓутоа тоа за друга емисија. Треба да се промени етничката структура во сите балкански земји. Треба да дојдат некои друга вероисповест. Тоа е интересот на Западна Европа. Тоа е предмет за една цела посебна емисија. Што друго, велите, треба да се направи покрај оваа декларација и покрај афирмацијата на меѓународното право? Па ние мора да се воздигнеме. Мора да кажеме јасно и гласно кои сме. Ние да почнеме да ги прашуваме соседите, да им кажуваме дека знаеме кои сме. Да им кажеме јасно на грците дека античките македонци не биле грци. За тоа работа треба да се читат античките автори, не компонирани историчари од германско-нордиската школа. На бугарите да им кажеме дека знаеме дека се турко-монголи, а дека ние сме словенски народ. На србите да им кажеме дека нашата црква 1200 години постара од српската. Македонската црква ја присвојуваат и грците, и бугарите, и србите, што е апсурд. А во Библијата ќе прочитате дека прва црква во Европа е македонската. Првата христијанка е Лидија Македонката, првата црква е куќата на Лидија, а првиот опископ е Лука Македонецот. Се започнува од овде. А на нашите западни соседи треба да им кажеме дека треба да се инкорпорираат во оваа држава и да прифатат историската вистина, дека носител на суверенитетот на оваа држава се македонците. Се разбира, тие треба да ги имаат сите права. Понатаму, мора да се прекинат овие понижувачки договори со Бугарија и со Србија, кои што само носат
еве гледаме проблеми. Велат сме ги решиле сите проблеми. Па, со ова што сега ни се случува, ние гледаме дека овие договори се извор на проблеми, продуктори на проблемите. Мораме ваквите фашизоидни барања јасно и гласно да ги соопштиме на европската јавност. Ова е чин на непријателство, намерно објавување на војна. Затоа мораме да известиме Европската унија, Хелсинскиот комитет и Обединетите нации дека заврши геноцид врз македонскиот народ. Ако не успеа оваа декларација, широки протести, уставотворно собрание и ново политичко прегрупирање, нови научни институции, распуштање на МАН институт и за македонски јазик. Вакви не ни се потребат кои што молчат во најсудбоносните денови на македонскиот народ. Наместо да застанат до својот народ, тие застануваат уз политичарите и европските бирократи. Токму така. Да, господине Венецки. Да. И би сакал, и мора ова да заврши со судење за злосторничко задржување на сите оние кои што се здружија со неовластено подпишување меѓународни договори, неовластено подпишување ратификации и уставни измени спротивно волјата на македонскиот народ. Тие се злосторници кои се здружија да го урнат уставниот поредок, а не оние луѓе 27 април кои што влегува во собранието да си го бранат. Господине Венецки, времето и денес не гаси, меѓутоа ќе ослободиме можеби уште неколку минути. Верувам дека нема долго да фати да го одговорите и последно прашање. Во минатото ваше гостување и денес рековте дека бугарите не се славјани. Ако не се славјани, кои се бугарите? Од каде потекнуваат? Можно ли е светите браќа Кирил и Методи да бидат бугари, мајки предвид дека се родени во Солун? Можно ли е да шире писменост и култура на бугарски јазик? Па еве, кратко телеграфски, бидејќи кусо времето, ние сме, се знае за нас, ние сме од родот на пелазгите, од генот на венетите во 6 век преименувани во словени, автохтони на овие простори. Меѓутоа, бугарите се азијатски народ. Тоа тие не го кријат. Земете било која бугарска историја, вклучително и онија од Бугарската академија на науките и уметностите, ќе видите дека тие сами за себе кажуваат дека се турко-монголи, нивниот јазик е турко-монголски. Дојдени во 681 година начело со Аспарух. Затоа, вистинското прашање што нашата наука и нашите политичари треба да им го постават на бугарите, кој јазик тие денес го зборуваат. Тие сами велат за себе дека го дошле го дали името Бугарија и бугари, а го зеле словенскиот јазик. Само треба да кажат кој словенски јазик го земале. Освен македонски, друг во тоа време немаше. Друг етнос етаблиран во античките средновековните записи нема. И тука е целиот апсурд и тука е суштината на проблемот. Меѓутоа, ова прашање треба да го постават политичарите, претходно поддржани од МАНУ, Институт за национална историја и македонски јазик. За жал, тоа изостанува. Дали можеле, верите, да шират писменост на македонски јазик светите браќа? Па како може да шират писменост на бугарски јазик, кога светите браќа не знаеле бугарски? Тие се од Солун. Времето на нивното раѓање, ни Софија не е бугарски град, а не Солун. Бугарија е на север од Софија, од Стара планина до Дунав, не на југ. Како може да шират писмо? Самите бугари тврдат дека словенското писмо е воведено на Преславскиот собор 893 година. Тоа е 30 години после Моравската мисија. Тоа е апсурд. Сами си паѓаат во стапица. Ме прашувате дали можеле да го шират христијанството на бугарски јазик. Па како да шират христијанство бугарско? Како можеле да бидат упатени од царот Борис, кога првиот покрстен бугарин, според бугарската историја, е царот Борис 865 година, 2 години после Моравската мисија. Кирил и Методи се упатени во Моравија по налог на византискиот цар Михаил III, како антибугарски чин. Во тоа време Бугарија е во сојуз со Германија, која врши германизација на моравците. Затоа Ростислав упати писмо до Византија, кој што бара учени луѓе
кои што ќе донесат свети книги и ќе почнат да го шират крстијанството на словенски јазик, а не на турско-монголски. Братот на Кирил, Методија, 10 години е стратег на Бергалничката област, која што граничи со Бугарија. Прв човек одговорен за чувањето на границите со Бугарија. Па како можеле да бидат бугари? Тоа е апсурд. Тоа лудило мора да престане. Меѓутоа, само ако се кренеме да не коленичиме и јасно и гласно во лице да им го кажеме ова. Ама не јас, не македонскиот манифест, туку МАНУ, Институт за национална историја и македонски јазик и пред се нашите водечки политичари. Така. Задоволство причини и ова ваше учество во Македонски корени, господине Венецки. Благодариме за исцрпниот разговор, да ви посакаме убав остаток од викендов. Честит 11 октомври, пријатно до слушање и довидување во една од наредниве емисии на Македонски корени. Благодарам, да е честит празникот и на вас и на сите ваши следбеници. Господине Венецки, уште сега ево може да се договориме, бидејќи саботните емисии се исполнети до втората недела во ноември, дали уште сега гледав дека доста ми пишуваат во инбокс, ве бараат повторно, а и целта порано ни беше за други теми да говориме, меѓутоа ова е наметната тема, дали може ево уште сега да закажеме за втората недела во ноември? Благодарам, со задоволство. Ви благодарам. Македонија во моето Увидување. срце, кога ќе ме поканите, сум подготвен да одговорам. Чест ни е, навистина ни причинувате за големо задоволство и ни удостојувате не само нас овде во студиото, него и сите наши почитувачи и следбеници, како што и вие имате некако навика да го зборувате тоа. Довидување и секое добро. Довидување и секое добро и вас.